По тригодишна макотрпна работа Штип Скисер и Обштина Штип го уредија коритото на река Отиња, со што Централното градско подрачје доби нов поубав лик. Голем придонес и труд во овој проект вложија и административците на јавното предпријатие ИСЕР, кои спроведоа над десетина акции за побрзо уредување на речното корито. Покрај урбана опрема во река Отиња поставени се два пешачки мостови, а минатата година беше направено језерце во вид на мини брана со која се контролира испуштањето на вода во реката. Сите знаеме до пред 3 години како беше кеот на река Отиња. Сите знаеме дека во река Отиња се напасуваа овци. Сите знаеме дека река Отиња беше гнездо на змии. Сите знаеме дека овде беше најуништен ке од сите кеови во цела република на сите Македонија на сите реки. Дури и помалите градови во Штип имаа среден кеј. Благодарение на макотрпната работа, тригодишна, успеавме да го средиме комплетно речното корито на река Отиња. За комплетно да биде средено коритото, јавното предпријатие ИСАР наскоро ќе започне со уредување на последниот дел од кејот кај Штипско ново село. Ќе продолжиме со средување на кејот на река Отиња до ново село, односно целиот кеј до влевот на Отиња во Брегалница ќе биде комплетно хортикултурно средени со камења среден. За уредување на речното корито, Обштината потроши минимален буџет. Дел од финансиските средства беа донации, а големо значење имаше и доброволното ангажирање на вработените во јавните предпријатија. Во овој период, јавното предпријатие ИСЕР работи на пролетно уредување на градот и обнова на цветните аранжмани на неколку локации во градот.